А после доаѓа сурва, кај нас сурва викаме, сурова викат во Западна Македонија, меѓутоа тоа се мисли на новата година. Според јулијанскиот календар, Нова година се слави на 13 јануари. Тој ден е обременет, мислам, исполнет со големи активности, со големи обичаи, се палат огнови како символ на светлината, на топлината, се обавуваат и други обреди, дечиња одат направени како сурвари, маскирани со разни маски низ селото, па и во градот, меѓутоа во селото обично тоа е задржано, домаќините ги пречекуваат, ги даруваат, со што се покажува една динамична соработка меѓу луѓето и меѓу оние што, нели, што се горе, што треба да им помогнат, божествата и така натаму.